Твоето ми дува е зова фестивал. А мислам дека е феноменална идеја на Општина Кавадарци и Бубокаров. Мислам дека е многу добро да стане традиција. Дај Боже секоја година да биде подобар. Големо искуство за младите организатори од Општината кои што прв пат прават нешто од овој тип. Меѓутоа имаат голем ентузијазам и верувам дека до година ќе го направат уште подобро и подобро. Мислам, Кавадарци тоа го заслужува и драго ми е ради публиката и ради се убава дружба. Кога ќе се спомни името Трајко Каро, што право те асоцира? На рок-н-рол мюзик. И кажи ми за крај, какво е чувството повторно на сцена со старите пријатели? Прекрасно, не се опишуе, тоа е така. Ти благодарам.